Уште едно прашање, бидејќи МЕПСО е државна, мислам, друштво, акционерско друштво во државна сопственост, меѓутоа имаме примери како последниот се директор на IT сектор се разрешува, зима отпремнина и сега после 3 години пак го враќаме на позиција директор на IT сектор. Најверојатно ако пак го разрешат, пак ќе земе отпремнина. Дали сметате дека ова е етички? Не само за МЕПСО, имаме 14 вакви друштва. И дали можеби вие како влада треба да промените нешто со оглед на тоа што дел од познавачите на овој проблем апелираа дека не може овие друштва да бидат во државна сопственост, а да се однесуваат како приватни фирми? Да, ние минатата година, мислам дека и информиравме дека беа ревидирани низа на менаџерски договори во кои што, не знам, веројатно многу порано некој ги подучил да потпишуваат менаџерски договори со клаузули, како што еве сега реферирате на еден таков. Повеќето од менаџерските договори во сите акционерски друштва се ревидирани со намалување на привилегиите на менаџерите. Јас се согласувам дека тоа и понатаму треба да се регулира, затоа што еднаш разрешен човек веројатно се разрешува заради тоа што не можел да ги исполни очекувањето од работното место, би било нелогично и неетички дури да се врати на истото работно место. Ево, денес е на истото работно место. Па, сметам дека генералниот директор на МЕПСО треба да го прашате за истото. Ако имате дополнително, ние можеме и на влада да побараме информација зошто тоа е направено.